Театарската претстава „Отпишани“ на текст и режија на Владимир Јовановски, вечерва и утре во 19 часот ќе биде прикажана во Македонскиот народен театар во Скопје. Премиерата на оваа претстава се одржа во Тетово на 12 април. Претставата е подготвувана околу 6 месеци. Таа претставува спој на младоста и искуството, актерско навраќање кон историјата. Низ заедничка игра на Детското драмско студио и студиото за возрасни, 45 актери не навраќаат на случувањата од пред 72 години во времето на агресијата на земјава. Како што вели авторот Владимир Јовановски, „Отпишани“ е паметник и жива слика за ужасот на војната и триумфот на човештвото. Со ова гостување продолжува долгогодишната соработка на оваа театарска група со МНТ. Со ова гостување продолжува долгогодишната соработка на оваа театарска група со Македонскиот народен театар. По „Отпишани“ можно е уште едно гостување кон крајот на месецот. За тогаш се најавува претставата „Витезите пеат“ во режија на Зоран Јовановски.